И од тука бегање нема, докажете. Денеска е 10-ти ден како премиерот на Македонија Зоран Заев чека одговор од албанските партии кои треба да одлучат дали ќе му се приклучат на парламентарното мнозинство. Тој рече дека на почетокот на мај им испратил понуди на потенцијалните партнери за влез во владината коалиција, но како што вели, сега на потек се пратеничките групи кои треба да разговараат во партиските органи и да донесат одлуки. Јас го очекувам одговорот од сите нив. Сега веќе се слушнав еден од лидерите на овие парламентарни групи. Денеска имам намера да вртам повторно телефони, не средби, за да видам како се одвиваат работите, дали нешто може да се допрецизира, да се допомогне. Јас сакам да се зголеми парламентарното мнозинство и сакам да добиеме и нов квалитет плюс во владата, преземање на нова одговорност, која што секако во вака значени моменти ќе помогне. Од парламентарната група предводена од Африм Гаши, вела дека преговорите се во завршна фаза и дека денеска се очекува да имаат дополнителни консултации. Од канцеларијата за информирање на огранокот на БЕС не откриваат многу детали. Само додаваа дека тројцата нивни пратеници се на вистинскиот пат да му се приклучат на парламентарното мнозинство. Од движењето БЕСа на Билјалка сами пак вела дека денеска ќе донесат конечна одлука дали ќе влезат во владата и кои од понудите на Заев ги прифатат. Движењето БЕСа денеска ќе одржи седница на Централното собрание во седиштето во Тетово. На високите партиски органи ќе ги разгледаат понудите на премиерот во однос на преговорите за проширување на парламентарното мнозинство. Сигурно дека на денешната средба лидерот Билјалка сами ќе дебатира за понудата со Централниот одбор и ќе донесе одлука. И од ДПА и натаму далеко од јавноста ја држат понудата од Заев, а лидерот на ДПА Мендух Тачи не сакаше да коментира дали ќе станат дел од владата.